Град Скопје воведува уште една мерка за борба против аерозагадувањето. Градот за прв пат досега распишува јавен повик за субвенционирање инвертер клима уреди и други современи уреди за затоплување на домаќинствата. Како што информираше денеска градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, за секој купен инвертер клима уред, секој заинтересиран граѓанин кој ќе ги исполни условите за субвенционирање ќе има можност да добие половина од вкупната вредност на уредот, но не повеќе од 15.000 денари. За оваа намена во буџетот на градот предвидени се 20 милиони денари. За оваа намена во буџетот на градот предвидовме 20 милиони денари, а тоа значи дека најмалку 1300 домаќинства годинава ќе добијат можност ефтино да ги затоплуваат своите домови, водејќи грижа за намалување на аерозагадувањето. Оваа мерка има за цел да ги мотивира граѓаните кои што ги загреваат своите домови со печки и користат огревно дрво, нафта или други скапи и нееколошки енергенси, да ги заменат со далеку поевтините и поеколошки инвертер клима уреди и други современи системи за затоплување. Предноста на инвертерите во однос на обичните клима уреди што трошат 30% помалку електрична енергија и повеќе од 50% ги намалуваат трошоците во однос на грејењето со огревното дрво. Градоначалникот Шилегов додаде дека анализите на град Скопје покажале дека интересот кај граѓаните за набавка на посовремени уреди за затоплување е голем и заради тоа е донесена одлука со субвенционирање на овие уреди да се намалат трошоците на оние што ќе одлучат да го одберат овој начин на затоплување. Субвенциите за инвертер клима уредите заедно со субвенциите за печките на пелети се од големо значење до спроведувањето на процесот на гасификацијата кој бара време за да стигне до крајните корисници, додаде Шилегов. Субвенцијата има за цел да ги мотивира граѓаните кои ги загреваат своите домови со печки кои користат огревно дрво, нафта и други скапи и нееколошки енергенси да ги заменат со далеку поевтините и поеколошките инвертер клима уреди и други современи системи за затоплување. Инвертер клима уредите трошат околу 30% помалку електрична енергија од обичните клима уреди, а повеќе од 50% ги намалуваат трошоците во однос на грејењето со огревно дрво. Шилегов најави дека огласот за субвенционирање ќе биде објавен најдоцна до понеделник.